Драги дечиња, драги првачиња, на овој час по македонски јазик ќе се дружите заедно со мене наставничка Зорица и ќе се дружиме сите заедно со буквите Л и Љ. Ова е нашата азбука. Таа брои колку букви? Така е, 31 буква. Некои букви меѓу себе многу си личат. Јас тие букви ги нарекувам близначки. Ајде вие обидете се во овој момент да пронајдете две букви кои што се многу слични, а сепак различни. Се разликуваат само по едно полукрупче. Ајде внимателно побарајте и ќе откриете дека тоа се буквите така е. Л и Љ и буквата Н и Њ. Така. Денес, како што кажавме, ќе се дружиме со овие две букви Л и Љ, а тоа е и целта на нашиот денешен час, ученици. Да си ги откриеме овие две букви, да ги препознаваме буквите Л и Љ во напишани зборови и да се обидеме правилно да ги напишеме буквите Л и Љ. А сега, подготви ја твојата тетрадка по македонски јазик, онаа потесни широки линии, едно остро моливче и комплетот со дрвени боички. Овие три работи ќе ти бидат потребни за активностите кои следуваат на овој час, поточно за говорните игрички со овие две ново откриени букви. Запри го видеото, подготви се, а потоа повторно продолжи. Ајде најпрво да видиме како правилно се пишуваат овие две букви во тетрадката. Значи, прво буквата Л. Почнуваме со пишување на ова превртено бастунче кај буквата Л од доскора надолу, една легната линија горе, пократка, и повторно една линија од озгора надолу. И буквата Љ се пишува на истиот начин, само што додаваме, еве забележете како се движи моливчето, само што додаваме едно полукрупче кое што исто така го пишуваме озгора надолу. Така, еве две картички со букви Л и Љ. И големата и малата буква Л и Љ. Што забележувате? Така, се пишуваат потполно еднакво, само што имаат различна големина. И како што кажавме на почетокот, ќе играме повеќе игрички со овие две букви и ова следува првата наша игричка со буквата Л, а тоа е што не започнува на буква Л. Значи, пред вас ќе видите три слики, но една од нив не припаѓа. Односно, зборот, името на една од тие три слики не започнува на буквата Л. Погледнете, размислете и одлучете. Кој збор овде не припаѓа? Лебед и лист. Да, но дете не. Следните три слики. Лубеница, лопата, молив. Кој збор овде не започнува на буквата Л? Што мислиш? Лубеница и лопата, да, но молив не. Лисица, петел и лимон. Кој ќе си замине од оваа слика? Лисицата и лимонот остануваат, но петелот заминува. Бидејќи Л не беше на почетокот, туку беше на крајот во петел. Еве погледнете. Да. Лале, лист, снегулки. Што не припаѓа тука? Што не започнува на Л? И доколку мислиш дека тоа се снегулките, ти си во право. Втората говорна игричка со буквата Л, слична на првата, но сега треба да откриеме од два збора, од две слики, кој збор не завршува на буква Л. Значи, не завршува на Л. Еве ги првите две слики. Кашкавал и риба. Кашкавал завршува на Л, но риба не. Ранец, бокал. Така е. Доколку одлучи дека ранец не припаѓа во овој овде, ти си во право. Автомобил, кревет. Кој збор овде не завршува на Л? Така е, креветот. И чадор, петел. Сега петелот останува, чадорот заминува. Браво, браво. Доколку и ти одлучи вака како што претходно виде кажувавме, значи ти правилно ги пронаоѓаш буквите Л и буквата Л на почетокот и на крајот на зборот. Следува трета игричка
а таа е Л или Љ. Значи, земи зелена и виолетова боичка и се разбира тетратката. Запиши ги броевите од 1 до 7 поред, еве вака како во примерот. Под секој број ќе излегува по една сликичка. Кажи го незиното име на глас повеќе пати за да го слушнеш самиот и забележи кој глас го слушаш. Л или Љ во зборот кога го изговараш. Доколку го слушаш Л, заокружи го бројот над сликичката со зелена боичка. А доколку го слушнеш во зборот гласот Љ, заокружи го бројот над сликичката со виолетова боичка. Значи, за слушнат глас Л со зелена заокружуваме број, а за слушнат глас Љ со виолетова. Почнуваме. Првата слика под бројот 1. Балони. Во балони што слушаме, Л или Љ? Еве за почеток можам да ви помогнам, Л. И затоа бројот 1 треба да го заокружите со зелена боичка. Под број 2. Љубов. Љубов. Зелено или виолетово. Под 3. Клуч. Во клуч што слушаме, Л или Љ? Заокружи број 3. Под број 4. Лист. Со која боичка ќе заокружите број 4, зелена или виолетова? Број 5. Кукла. Кукла. Со каква боичка ќе го заокружиш бројот 6? Папагал. И 7. Љубичица. Љубичица. Ако си готов, сега може и да провериме. Сега ќе ги погледнете зборовите и заокружениот број со соодветна боичка. Балони, број 1 со зелена, бидејќи го ја среќаваме буквата Л во зборот балони. Љубов, така е, на почетокот е буква Љ. Клуч, зелен е бројот 3. Бројот 4 исто така требаше да го заокружите со зелена боичка. И бројот 5 сте во право доколку го заокруживте со зелена боичка. И бројот 6 повторно со зелена боичка. Последна е буквата Л. А во љубичица бројот 7 го заокружуваме со виолетова. И повторно за вас едно големо браво. А сега ќе броиме букви. Л и Љ. Пред вас ке има еден краток текст како овој овде, кој што се нарекува и вика Љубов кон полето, значи насловот на текстот е Љубов кон полето и ваша задача ќе биде да ги броите буквите Л и Љ и да ги запишувате во секој ред. Во тетратката ќе запишеш онолку букви колку што ќе пронајдеш во текстот. Внимавај, има и големи и мали букви Л и Љ. Еве еден мој предлог. Изброј ги прво големите букви Л, а веднаш потоа запиши ги во првиот ред. Еве овде. Потоа премини на броење на малите букви Л. Запиши ги ни во следниот ред. Или ако се повеќе, запиши ги во 2 реда. Следува броење на големите букви Љ и секако запишување во третиот ред и броење на мали букви Љ и запишување во редот кај малата буква Љ. Запри го видеото, внимателно и без брзање заврши ја задачата, а потоа продолжи. Мој предлог на броење е да почнете поред. Од насловот, со моливчето движи се поред на секој ред се до крај и така верувам дека нема да направиш грешки. И кога ќе бидеш готов, провери ја твојата точност. Истовремено и јас со виолетова боичка ги обојував буквите Љ, а со црвена боичка ги пронаоѓав буквите Л. Еве, вака изгледа, би требало да изгледа вашиот лист во тетратката и доколку успеа да пронајдеш и изброиш 7 букви Л, ајде изброј дали имаш 7 Л букви големи, 21 буква Л малечки, дури 21 буква мала Л. 4 букви Љ големи, изброј дали се 4, и само една Љ буква малечка. Доколку и ти го направи ова, браво!
што забележа додека броеше. Пронајдовме сосем малку букви Л. Зошто е тоа така? Што мислиш, дали може би текстот беше таков, па немал потреба од букви Л? Ајде да се обидеме да кажуваме зборови кои содржат буква Л на почетокот, на средината, на крајот. Што мислите, дали ќе биде лесно? И јас заедно со вас ќе мислам и моите смислени броеви ќе ви ги представам сликовито. Ајде, почнуваме со мислење. Јас мислив љубичица, хмелј, ова е растение хмелј што завршува на буквата Л. Ова се баба Љубица и дедо Љубомир, нивните имиња содржат буква Л. Градот Љубљана и за крај смислив љубов. Дали беше лесно да се смислат зборови кои содржат буква Л? Искрено мене не ми беше лесно. Значи, дојдовме до заклучок дека буквата Л е малку присутна во нашето секојдневно говорење и пишување. И за крај следува играта парови букви. На една цветна ливада играле малите и големите букви Л и Љ. Помогни им секоја буква да си го пронајде својот пар. Значи, внимавај, буквите треба да се сосем исти по боја, по шара, но различни по големина. Почнуваме. Евеа цветната ливада, пред нејзе се буквите. Ајде, разгледа и почнуваме да правиме парови од исти букви, голема и мала. Така е. Синото кај сината буква. Малата Л отиде кај големата Л. Малата Љ кај розовата голема буква Љ. Зелената Љ со зелената голема Љ. И дали гледате некоја сама буква што не направи пар? Така е. Тоа е буквата Л. Браво! Браво, ученику! Ајде неколку прашања за крај. Дали ќе ги препознаеш буквите Л и Љ на слика од нашата азбука доколку ги видиш? Дали лесно успеа да ги пронедеш во приказната со дедо Љубе? И дали успеа барем неколку букви Л и Љ да напишеш правилно во тетрадката? Тогаш браво! И за домашна задача, во твојата тетрадка напиши по еден ред големи и мали печатни букви Л и Љ. Значи еден ред големи Л, еден ред мали Љ. Внимавај на правецот на пишување, онака како што се договоривме на почетокот. И на крај, обиди се да ја оживееш буквата Л, онаа која што на ливадата остана сама. Употреби ја твојата фантазија, направи и на оваа Л буква среќен лик да може со задоволство да се дружи со останатите букви. До видување, до следното видување.